спрегите со институциите во државата никако да стигнеме до тоа. Веќе 20 пациенти изгубивме поради спороста и тромоста на нашиот систем. Ајде да знаеме каде е пречката, но ние се уште не знаеме каде е тоа кошницата и што тоа се случува во нашиот систем за конечно да не заживее трансплантацијата во Македонија. И нашиот трет случај, тоа е мојот Кристијан кој се бори веќе 8 години со 2 пумпи за живот и е млад човек со изворедно голема надеж дека еден ден тоа ќе се случи и тој ќе заживее како што треба и како останатите луѓе. Но од денес тој е на интензивна нега и дали ние треба да изгубиме уште еден живот и уште еден за да укапираме дека нешто треба навистина да сториме на полето на хартиите. Ние одговор од државните институции, како што е Министерството за здравство и Фондот за здравство, контактиравме пред нова година во врска со ова. Одговорот беше дека тоа ќе се почне, тоа е во план, тоа ќе е вака, така, и дека сега короната е причина. Јас мислам дека следното ќе биде изборите, а после тоа ќе дојдат годишните одмори. И така, ништо не се случува на оваа поле,